Колега Коциќ, тоа што сите пратеници од опозицијата, не само од таа на ВМРО-ДПМНЕ, имале и говореле исти тези, зборува дека сите се согласуваме дека вашиов предлог на закон не е добар, дека имате нечесни намери. А по однос на повикувањето ВМРО-ДПМНЕ да било способно, ќе го спроведело пописот, е па ќе ви кажам, драго ми е што ВМРО-ДПМНЕ според вашите критериуми за способност не го спровело пописот, како што не го продаде името за да не влеземе во Европската Унија, како што потпишавте предавнички договори и како што и ден денес сѐ уште се обидувате да лажете. Единствено што станавме членка на НАТО и барем на јавноста можете да и се пофалите со една вистина околу пописот, што можеби би можела да звучи: ова ќе биде првиот попис откако Македонија е членка на НАТО. Ете, такви се вашите способности. Сѐ живо продадовте и предадовте, сега и со пописов истото ќе го направите, а Македонија никаде ја нема. На листите тонеме. И за ковид, и за економија, и за сѐ.